Како што и претходно најавивме, викендот кој измина изобилуваше со низа спортски збеднувања во градов. Кривополанечките спортисти ја бранеа честа на своите клубови и на домашен, но и на гостински терен. Меѓу нив, покрај одличните настапи на фудбалерите и кошаркарите од кошаркарскиот клуб Крива Паланка пожнеа 3 победи во првенствените надпреварувања при Кошаркарската федерација на Македонија. Од нив, дури 2 на гостински терен. Во саботата најмладите представници од клубот ја извојуваа најубедливата победа сезонава против екипата на Квиско Баскет од Скопје. Најистакнат поединец на мечот беше Андреј Акимовски, кој постигна речиси 50% од поените на својот тим, завршувајќи го дуелот со 25 постигнати поени од вкупно 52 за кошаркарскиот клуб Крива Паланка наспроти 17 поени на Квиско Баскет. Веќе следниот ден тетовчани се препнаа пред кривопаланчани и дома и на гостински терен. Екипата Генерација 99 на кошаркарскиот клуб Крива Паланка, која гостуваше кај Томас од Тетово, во неизвесен меч забележа победа од 68-72. Во следниот дуел со тетовчани, сениорите од кошаркарскиот клуб Крива Паланка, кои се надпреваруваат во третата лига мажи, беа главните протагонисти во драматичниот меч во рамки на првото коло од лигата. Кривопаланчани не ни можеа да замислат понеизвесен старт на новата сезона, зашто во мечот кој започна со водство на гостите, кои имаа предност во 3/4 од дуелот, направија пресврт и го доведоа резултатот на семафорот во своја полза на само 5 минути пред крајот. Распетот на настаните водеше кон радост и тешко извојувана победа на паланчани. Крајниот резултат беше 80-77. По неколкуте неспортски ситуации предизвикани од страна на гостинската екипа, од кошаркарскиот клуб Крива Паланка нагласија дека првенствено во спортот е важен пријателскиот дух и забавата и за учесниците, но и за посетителите. И дека спортските настани секогаш мора да дисперзираат позитивни бранувања, кои ќе бидат магнет за што поголем број влюбеници во спортот. Женските представници на клубот, кои во младинските лиги сезоната 2012-2013 учествуваат за прв пат, беа немоќни пред налетот на Атекс од Кочани. И иако одлично се носеа со нивната игра до полувремето, на крајот забележаа пораз. Како и да е, спортот е мегдан за дружење и докажување на вештините кои младите во изминатиот период се повеќе ги практицираат. А тоа ветува успеси на спортски план како и досега, како и промоција на клубовите и на самиот град.